председателке, почитувани колеги съветници, наблизци и гости. Гледайки я завършена сметка за едното предприятие Комуналец, като извеща за работа на едното предприятие Комуналец и секторите, които ще припадят според новият закон на едното предприятие Комуналец, имам някое свое видуване, което ще го презентирам пред вас и малко съм изненаден, що погледам директорът присутен на оваа седмица, затоа што кога беше комисijската расправа, влезе церемонијал мајсторот на ДПМНЕ, кој што работи 23/7 на телефон и им кажа на директорите дека не мора да бидат присутни на комисijска расправа, затоа што Катица Јанева не одела на расправа во парламент. Каква иронија? Што имаме ние со Катица Јанева и така натаму? Сакам некој да ми одговори. Меѓутоа директорот не беше на таа комисijска расправа заради една друга работа, која што ќе ја образложам и во текот на мојата дискусија ќе го прашам да ми одговори. Другите директори на предпријатија беа тука со исклучок на еден кој што веднаш ја напушти комисijската расправа, почитувајќи ги доследно принципите на ДПМНЕ. А не знам, почитувани колеги, дали овој ваш потек е исправен? Ве молам, ние сме ВМРО с ДПМНЕ, а не ДПМНЕ. Сега да речеме СДС без ВМРО. Гледајте ја завршена сметка на едното предпријатие Комуналец. Бројките, што ги имате презентирано, може да се заклучи дека по одредени ставки имате зголемување, по одредени ставки намалување, за на крајот да покажете добивка која што е далеку помало од таа што била во претходната година. А од друга страна во извештајот твrdите дека успешно сте работеле, затоа резултатот е таков како што е. Јас ќе ве среќен ако добивка на оваа година во јавното предпријатие Комуналец беше 3 пати поголема од минатата година. На пај и имавте висока наплата, сите тие услуги што ги правите и така. Да не навегуваме многу проекти. Имате зголемување кај трошоците за резервни делови, сума која што води очи. Имате зголемување кај транспортните услуги, кои што драстично зголемувањето. Тука сакам да ми образложите зошто е тоа така, бидејќи на комисijска расправа не можете да ми одговорите. Не прашав вас како представник на Комуналец. Резервните делови најверојатно се потрошени затоа што купувате стари возила и стара опрема, а со тоа и трошоците за оваа намена се зголемуваат. Логиката вели така, меѓутоа директорот е тука, се надевам дека тоа ќе ви го објасни. Транспортните услуги во земја. Скоро 1 милион денари се зголеми. Кои се, зашто се и за каква намена? Значи се надевам дека на крајот ќе ми одговорите. Имате намалување за репрезентација, ама имате зголемување трошоци за спонзорство. Игра со бројки. Значи бројките се само бројки. Не сакам да навлегувам во завршната сметка, значи во цифрите, овие само вака ги споменав, бидејќи цифрите се само цифри. Може да ни презентирате, да ни напишете во завршната сметка како што вам ги одговара. Јас сигурно нема да дојдам да мерам колку метра покосивте према Добричик или не знам на кој место. Тие се извештаите што ги гледам, не знам колку во гробиштата сте наплатиле, не сте наплатиле. Тоа е вашето видување. Сега одиме на вториот дел, каде што е извештајот за работа на вашето јавно предпријатие. Значи споменав малку, не бевте на комисijска расправа и баш се запрашав зошто директорот не е на комисijска расправа. Мислете да ги почитува одлуката што е дојство, што е донесе почитуваниот колега, што тука ја презентираше. Меѓутоа, бидејќи ги пратам средствата за информирање, видов вечер еден прилог на телевизија, каде што во кадра беше фатен Владимир Талевски, позади него Слободан Гончаровски.
И најдеш, помислив дека Владимир Талевски, бидејќи е по струка глумец, сигурно се снима некој филм, а позади него режисер е Гончаровски. Филмот е сигурно снимен, јас се надам дека крајот ќе го видиме народу. Меѓутоа, гледајќи го прилогот, ги видов и директорите на јавните предпријатија Комуналец и Ниско Градба, каде што излегува да презентираат некој проект. Наједнаш, значи вака на прв поглед помислив дека преробата започна. Конечно, после 12 години има некој капитален објект кој што овие два директори сега треба да го презентираат и конечно прегледате на титулата видат нешто од она што Талевски 3 пати доведува во своите изборни програми. Помисли дека е или некој олимписки базен, или дека е стадионот дограден, или подземна надземна гаража, меѓутоа се излажат. Одличен проект дека граѓаните на општина Битола шутот, градежниот шут дојде метар квадратен, може ли да го однесат во собанскиот двор на јавното предпријатие Комуналец? Ниско град. Тоа нема работа. Каков проект, значи? Тоа е првата работа што ја забележав. Втората работа што сакам да ве прашам, законската регулатива со која што вашите, како ги нарекувавте, предпријатија или делови како бе, сега се прекрстени во сектор. Во извештајот, во 6-та точка, имате формирано одделение за поддршка на директорот. Значи, прочитав 2 реченици имате напишано таму, одделение за поддршка на директорот. Што директорот не можете сами да го водите јавно предпријатие. Треба да има посебно одделение, или некој треба да зема пари, или некој треба да зема поголем личен доход. Тоа сакам да го одговорите. Значи, по мојата дискусија ќе става прашање, пратете ме и сакам да ви одговорам. Понатаму, во извештајот, велите, ќе цитирам, единствена цел на раководниот тим на јавното предпријатие Комуналец Битола со преземените ветки и активности и почист, посреден и попријатен град Битола и посреден и пријатни за живење в рурални средини. Дали е тоа така? Ве прашувам тоа говорница. Дали е ова така, тоа што пишувате како ударено? Уводен дел во вашиот извештај за работење до јавното предпријатие Комуналец. Во коментарот на новинарот кој што го имаше, кој што го презентираше проектот за одлагање на градежниот Ниско Градба или втората изјава директорот на Комуналец, каде што има собирање на електронскиот отпад и каде што граѓаните можат да го носат или да повикаат службата на Комуналец да ги земи од дома стари компјутери и така натаму и така натаму. Вели вака, правилното одлагање на ваквиот отпад само ќе придонесе во зачувување здрава животна средина. Дали јавното предпријатие Комуналец им овозможува на граѓаните на Битола здрава животна средина. Цитат од новинарот кој што беше на вашата прес-конференција. Јас мислам дека не е тоа така. Моето мислење воопшто за Комуналец не можете да ме убедите дека вие се грижите за здрава животна средина, а моите аргументи ќе ги образложам. Еве ќе прашам јавно. Бидејќи се грижите за здравата животна средина, што преседовте како еден од директорите на јавните предпријатија на повикот на опозицијата за спречување или извештај за работењето на новиот каменолом? Тоа е една работа што сакам да ме одговорите. Втората работа, дали Битола веќе е најградскиот град во Македонија? Јас мислам дека не е, бидејќи по Широксокак од една ден гледаме се повеќе кучи на скитници кои што ни шетаат. Во паркот гледаме се повеќе крави, домашни животни. Во горниот дел на Битола гледаме овци кои што се шетаат. Во центарот на Битола гледаме коњи кои што се шетаат. Дали личиме на град или не личиме? Јас живеам во тој град и сакам да живеам во здрава животна средина. Од оваа говорница имам прашано неколку пати, одговорот беше или делимично, или не ми одговорите воопшто. Значи, ќе ве прашам, дали
Вие като явно предприятие треба да формирате некоја служба која што ќе се занимава со, или службата е формирана па не работи. Дали има комунални инспектор, дали треба ова проява да се спречи. Јас како граѓанин сакам да биде спречен. Што превземате во делот на ево ќе споменам една работа која што потребате да во делот на шетањето на домашните мимични. Дали е регулирано каде тие треба да вршат извинете нуждени работа? Значи, на сите страни буквално, на најфреквентната улица на Битола имаме сметот и домашни животни. Немам ништо против животни. Нека се ги чува. Меѓутоа мора да постои неки поредок и закон. Никој не е должен неговите деца да играат таму и да му однесат дома на родителите смет, да не може да го изчистат. Мислам дека се разбираме, да не навекам, да не го кршам јазикот со зборови и така натаму. Понатаму, што сакам да ве прашам, од оваа говорница, сум ве прашал неколку пати, ќе ве прашам повторно. Граѓаните кои што ги плаќаат сметките за комуналност, во нивните сметки факторирате јавно зеленило, јавна чистота. Што добиваат тие за возврат за нивните пари? Јас како граѓанин, имам тука мојата сметка и плаќам одреден надомест од јавното предпријатие комуналец. Зашто плаќам? Кога ќе повикам службите на комуналец да ја покосат тревата околу зградата каде што живеам, велат дека не е нивна надлежност. А ако побарам во подрачното министерство да го купиме дворот ние како станари како жители на зградата, велат не може да се купи бидејќи е собственост на Република Македонија за тичка општина Битола. Вашиот одговор на минатата ваква расправа беше дека плаќаме јавно зеленило, јавна чистота заради зелените површини во Битола. И тука пак не ви е јасно. Вие добивате 13 милиони денари од општина Битола годишно за тие зелени површини. Така? Меѓутоа, и тие зелени површини каде што ги набројувате дека плаќаат граѓаните на Битола, вклучувајќи ги граѓаните од другите средини, тоа не ќе дадеме малку покасно, и таму живеат граѓани. И таму има згради, и таму има безбори предплатници на вашите сметки кои што плаќаат пари и добиваат ништо. За ова се надевам дека ќе ми одговорите. Одиме во другиот дел. Имате наплатата на сметките за комуналици. 74% физичките лица, 64% правните лица. Намалена ви е наплатата кај правните лица. Зголемена кај приватните, зашто? Затоа што ако не плати, ќе му пуштите извршител, ќе му пуштите нотар таму тие како и адвокати, ќе платат. Не ќе платат, не ќе платат 3 пати. Затоа имате и висока ставка на наплатени камати. Така, како што примете во вашиот извештај финансиски. Меѓутоа, зошто не платят правните лица? Тоа е прашање. Не дека не сакаат да плаќаат, затоа што ни се празни градот, почитувани колеги. Градот ни е празен. Од ден на ден се повеќе фирми се затвораат. Нема на кој да наплаќа. Тука е директорот, нека ме демонтира ако не е така. И втората работа, неможноста на фирмите да ги формираат своите трошоци, бидејќи владењето на ВМРО ДПМН е дојде ситуацијата што фирмите од ден на ден преживуваат. Тие се факти. Тоа и кај вас е одразено и во другите јавни предпријатија. Не ми е жал што не се тука директорите да ги слушнат истите овие работи. Бидејќи реалноста е една, а тоа што овде говориме и тоа што го пише во извештаите е сосема друга. Ќе одиме уште на еден или два дела и нема да ме замара многу, бидејќи може ќе бидам малку досаден, ако зборувам малку повеќе. Значи, ќе одиме околу набавката на средства за работа. Имате купено една машина, специјално возило за собирање и транспортирање на комунален отпад. Го пишете со како се вика, значи дали е ново или репарирано. Прашањето ми е тоа, за да поврзим она што имавте зголемување на трошоците за одржување. И имате извршено комплетна
репарација на булдожерот кој што работи во Медведица, се надевам, пред што гледам тука. Така пише. Булдожер 110. Да ми одговорите, значи, колкава беше трошокот за негова репарација и колку би коштало ако комуналецот одвоеше средства и купеше ново возило, бидејќи ова за година две пак ќе падне и повторно ќе треба да се репарира и до бесконечност. Третата работа што ми поди очи, имате купено дрине. Еден дрине. Тоа е, за да се разјасниме што е, рачна косачка со жила, ако не се лажа. Значи, кој работи принцип на жила. Јас на една седмица овде предлагам да купите не една, 10, 15. Ги имате, тоа ще ангажирате работници, нека косат треба. Не на сабајле, или наутро кој ќе ги видам вашите работници како работат со метли во 21. век, метли од дедонување. Значи, ако сме 21. век, дај да име нешто на помодерно. Во есенско време ги метат листието за по 5 минути ветер да им ги однесе. Тоа едно време во Југословенска народна армија го правихме, колку да не се дине джам. Тоа е тоа. Не дека да го намалите бројот на извршители, меѓутоа се заговори квалитетот и наистина да заличиме на предпријатието што ќе биде со моделите тако. Тоа е мојата проект околу тој дел. Сега на крајот сакам да ви одговорите околу руралните средини. Значи, во 2015 година приклучено е селото Трн. Селото Трн е единствено, значи само тоа сте приклучили. Трн има, може има 10-15, кои што живеат там 20, нека се не е проблем. Значи, тоа е мала работа што сте направили пред мене. Сега, другата работа сакам да ви прашам, што тие граѓани, бидејќи прашам за граѓаните во градот, сега ќе ви прашам за граѓаните во селото. Во руралните средини, како што това го велиме на модерно. Што тие луѓе добиваат како противуслуга за тоа што вие им наплаќате? И дали им наплаќате јавно зеленило, јавна чистота? Тие ставки кои што ги има во сите сметки на предпријатие комуналици. Ако е така, јас на следната седмица, кога ќе се разговара за вашата програма или извеќе за работењето на комуналец, ќе ви доставам фотоматеријал како се изчистени патиштата кои што водат во руралните средини. Никако. 10 пати го имам овде дискутирано, ништо немате преземено, освен во извештајот дека сте покосиле и сте исекли гранки. Меѓутоа, во пракса тоа не е така. Ние до село не е задоволно од работата на јавно предпријатие комуналец, а вие им земате пар. На крајот, само на крајот ќе сакам да ве прашам и се надевам дека ќе ми одговорите, бидејќи стана збор за животната средина. Колку вие се грижите за животната средина? Во 2014 година во декември месец имав пресконференција на која што повикав јавни предпријатија на чело со Тавески да извршат изчистување на каналите во селските населби, во руралните средини за можен случај на поплава. Тоа се случи. Значи, јас апелирав неколку месеци пред тоа, меѓутоа тоа се случи. Вие ништо не предзедовте. Зошто не предзедовте, го барам одговор и од вас, и мислам дека тука беше директорот на Нискоградо и тој располага со таква механизација. Дали не добивте наредба од општината, дали вие не сакавте да го тоа реализирате, или има некој трет проблем? И сакам тоа да го слушнам тука. Бидејќи, при мојот апел, велите заштита на животната средина. Оваа куќа се наоѓа во селото Егин. Во селото Егин. Знаете колку има влага? Ова е моментот пред да видат поплавите во 2014 година. Таму, тука се представниците на Движението, може тоа да го видат. Ова е куќата која што беше поплавена во село Логовати. Заради неисчистените канали од јавните предпријатија кои се дел на општина Битола, кои се формираат на општина Битола. Ова не се случи. Ево, овој човек едноставно му беше поплавен. И треба да работа. Ова е каналот за кој што сакав да го изчистите, меѓутоа и денес е истваков. Ова е каналот во Кукуречане, во Зади Кукуречане.
Значи иде там от Црнец, от како се вика тоа. Село према Мак Петров. Зошто тоа не е направено? Очекуваме повторно да не фати некоја елементарна непогода. Нема средства евите предприятија. Кажете овде што е проблемот, па дај сите да побараме. Дај да напишеме петиција, осмерете се вие како директори. Не ли беа такви вашите логоа на БМР-ДПМН? Осмели се. Посмерете се, одете китарецки, побарайте средства, ова работа да се реализира. За неколку месеци повторно ќе дојде јасен, повторно врнеш, повторно ќе ни се случи ова. А вериме дека имаме јавни предпријатија кои што располагаат со механизација. Тука би завршил, бидејќи наистина бев долг, јас ви благодарам за вниманието и се надевам дека директор ќе ми одговори овие работи. Јас само при да